Poštovani gledači, dobro večer i povtorno zajedno sa muzičkата emisija naslovljena kako vekovni noti. I po toj povod se razbira sledova muzički pozdrav. Ostanete sa nas. Zatvaraj, majko, portata, znaš da si docna doaga. Kaj su bilne me prašuvaj, zašto sum se ja snapim, zašto pijan se vraćam, otpusta me Jana. Ne me karaj, majčice, popre gradki dojdi mi, pa go slušni srcevo rasplakano. Teško mi je, majko, veruvaj, koga docna se vraćam te budam. Mlad sum čovek, ne gledaš, ništa lošo ne pravam, i koga se napivam, otpusta rakijam. Ne me karaj, majčice, vopre gradki dojdi mi, pa go slušni srcevo rasplakano. Nesrećen sum od ljubov i stradan, lek za to, a nema majkov me Jana. Kako sum se zaljubil, nisam, majko, ne znajam, zašto pijan se vraćam, sam se prašuvam. Ne me karaj, majčice, vopre gradki dojdi mi, pa go slušni srcevo rasplakano. Poštovani gledači, po ubavata makedonska narodna pesna, vreme je da go najavime naši večerašnji gostin, a to je gospodin od Dragi Atanasov i ni dovođe od Kočani. Dobro večer, Dragane, i za tebe, kako se čustvuješ vo studio to, često dovođeš vo Štip? Dobro večer, dobro ve najdov i благодарам za поканата. Pa da, često nekoj pad po potreba, do Štip je nekoj na 30 kilometra od Kočani, i redovno može da se kaže ako projdeme тука или кршнем, и порано сме биле, имаме настапувано овде во Štip на некои фолклорни фестивали и така обожаваме и сакаме да дојдеме во Štip. Nije leka ponekad će ga otkrijeme sve to ti za što imaš muzički kvaliteti. Evo da go počneme prvото prašanje. Почетоците, интересот и желбата кон инструментите и музиката.
Да, жалбата присутна е уште од помали години, негде околу 13-14 години. Иначе потекнува од музичка фамилија. Мојот татко бил музичар и дедо ми бил музичар. Дедо ми свирел на гајда, татко ми свирел на кеване. Традиционален инструмент за Кочанско-Осоговскиот регион. Инструмент со три жици. Во тоа време бил како инструмент доста интересен. Меѓутоа сега со тек на времето, на модерната музика, лека полека не напушта, но има уште некои луѓе, да кажеме, и кои уште не го пуштаме, не го даваме, го изработуваме и го свириме. До сегашен музички активности, колку долго се занимавате со музика? Па, може да кажеме, јас не сум професионален музичар, меѓутоа музиката ја сакам и слушам и народна, изворна и забавна музика. Значи, секој вид музика ја слушам и обожавам. Се занимавам негде околу 30 години, да кажеме, претежно со изворната музика. И со фолклорните настапи кои се ми многу интересни и ги гаеме, значи ги посетуваме редовно фестивалите. За жал ги немаме многу во Македонија, затоа и сме присутни и на надворешната сцена, значи не само на фестивалите во Републиката и надвор од Републиката. Имаме со музиката се интересна ми ја сакаме затоа што имаме освоено бројни награди, гран-при награди, дипломи. Значи музиката ми е на прво место во мојот живот. Квалитетот се наградува, значи. Така да, пред се, кога ќе добиете на награда, тоа кажува дека трудот не бил залуден. Се исплаќа, да. А тоа ќе рече дека твојата витрина Да, располагаме. Е украсена со повише награди. Бројни награди, да кажавме, сувенири и едно друго. Ние ќе го продолжиме разговорот, Драгане, а понатаму следува убава македонска народна песна од песнарката на групата Корона. Засвирете ми чалги, една песна мерјаклиска, празник ми е на душава, денес плачам за младоста. Praznik mi je na dušava, danes plačam za mladosta. Svirete mi čagači, svirete mi se od srce. Praznik mi je na dušava, danes plačam za mladosta. Svirete mi čalgači, svirete mi se od srce. Praznik mi je na dušava, danes pejam za mladosta.
Засвирете ми чалги, тешка песна како животот, очи солзи да наполна, душа моја да олесна, очи солзи да наполна, душа моја да олесна. Свирете ви чалгаджи, свирете ми се од срце, празник ми е на душава, денес пеам за младоста. Свирете ми чалгаджи, свирете ми се од срце, празник ми е на душава, денес пеам за младоста. Praznik mi je na dušava, danes pejam za mladosta. Poštovani gledači, go продолжуваме разговорот со нашиот вечерашен гостин, Драги Атанасов. Драги, мајстор на повеќе инструменти. Ти ни донесе тука инструменти кои што морам да ги објасниме на нашите гледачи, а тоа ќе рече, јас само знам дека ова е кавалче, ова се гајдурките, продолжи понатаму. Да. Ова е тоа твоја изработка најверојатно. Да, се бавиме со изработка, тоа ми дава за право да кога ќе имаме изработен инструмент и кога ќе освириме на тој инструмент и кога некој ќе ни даде награда за тоа што сме го освириле, тоа ни влева надеж и ни дава за право да коментираме што понатаму и што како. Значи, ги имаме сите изворни инструменти на едно место како изработувач кој ги изработуваме. Значи, од кавалче, од гајди, од кемане, од тамбура, од кавал, од тапан. Значи, сите овие инструменти кои ни требат за едно фолклорно друштво, за една фолклорна активност, ги имаме сите на број, со точен тон, изработени како нам ни одговарат и нам ни требат. Впрочем, моите инструменти се во повише ветерини, во повише национални установи, во школите,
Значи овде во Штибу музичкото имаме мои инструменти, имаме во Скопје на катедрата мои инструменти, имаме во Битол, имаме во Прилеп. Значи ги имаме насекаде. Кој е твојот прв инструмент кој го изработивте? Секој музичар, ја мислам, ќе се сложи и ќе каже дека првото што се почнува со, да кажеме, со едно обично кавалче мало. Да. Значи од таму почнуваат тие нели почетоци, а потоа кажам спомнал дека моите родители се потекнуваат од музичка фамилија како јас. Кемането го имаме застапено и го може да кажам дека го доволно баратам и затоа имам повише награди освоено како солист, како настав. А потоа имаме гајдарката, ја имаме тамбурата македонска, тапанот. Значи има освирено и неколку свадби ден денеска, по желба на домакините на младоженците. Од пола саат програма настапуваме и така ги веселиме и тие се задоволни. Кажи ми, кој е првиот инструмент што го имаш изработено? Прво кажав, како едно кавалче го имам изработено, а потоа кемането. Кој ни еве го, значи може да погледнеме да го видиме овие кемани. Значи ги имаме и нови тамо негде носиме, значи имаме и нови кемани кои се кажа со 3 жици. Значи овој дел горе е нофистициран, значи тие се обично со они обични кајли, а за да почеста употреба да не ни сметат, да не ни се рештимува, ги ставаме овие сега модерни нели штелувачи кои се ни многу нарачни и практични. Од кој го наследи занаетот? Татко ми го наследи занаетот, тој од неговиот татко и така си продолжи. А тоа е фамилијарен, квалитетен музички дел од вашето? Па да, се занимаваме, да, се занимаваме со тоа, да, ги имаме секогаш присутни инструментите во моето семејство кои се дели тие од таа изработка, нели таму од тие финиширања, од фарбање, од гланцање, од сите тие придружни работи кои секогаш како еден занечија му е потребна било каква помош и најмало. Почнува гледачи и повторно ја листаме песнарката на групата Корона.
Господин Атанасов, твоите први официјални настапи и награди кога веќе се изгради како одличен музичар и свирач на повеќе инструменти. Па да, значи негде тамо, тоа е било негде околу, мислам, 17-18 години прв настап во фолклорните, локалните фолклорни друштва, бидејќи во Кочани сега има 4 фолклорни групи. Значи тоа е едно фолклорно богатство за град Кочани. Културно-уметнички друштва. Културно-уметнички друштви, да, фолклорни ансамбли, да. Јас сум раководител на фолклорниот ансамбл Бели Мугри, односно Мугри, при Центарот за култура каде што работам. А другите се културно-уметнички друштви кај што имат пројавено интерес знаејќи ме и за секогаш кој им е потребна моја помош, дали од инструменти и дали од сам настап, нели како член од оркестарот, имаме настапувано на многу фестивали, на многу фолклорни прослави. Во Македонија и надвор од Македонија? Значи 89 година настапивме за прв пат надвор од Република Македонија во Република Германија. Во градот Енигерлох, тоа е близина на Аусбург, негде Михен Аусбург. Значи настапивме негде околу 15-тина фолклорни ансамбли имаше од разни држави во светот. Зедовме трета награда. Бидејќи нели имаше прва, втора и трета награда, зедовме трета награда и за прв пат имам настапено надвор од републиката. А и порано имам настапувано, значи на јавни настапи на фолклорни настапи, јавни настапи во Кочани и околината, Виница, значи во Берово, овде во Штип, имаме во Ињево, Радовишко, имаме во Прилеп, Долнени, Илинден, Битола. Значи многу сега, како прв настап официјален, мислам дека имам тамо во Кочани, во Љупчо Сантов, фолклорното друштво Љупчо Сантов, имам прв настап. Вашите допринос на фолклорните ансамбли во Источна Македонија, како си помагате? Па да, соработуваме со многу оркестри во тој ден во дело. Имаме соработка и во Штип. Соработка со професори, со членови на оркестри. Значи, ако негде затреба било од кој инструмент, секој што е на располагање, тие ме знаат дека ќе го добијат. И доколку им затреба некоја допуна како член од придружба или член од мене или од мои членови, и така да стојам на располагање и се трудам се она што го имам наследено од моите предци да го пренесам и на помладите членови кои ги имаме на располагање во фолклорното друштво, кои ги изучуваме изворните инструменти. Имаме више негде 5 членови кои биле членови во Центарот за култура Бели Мугри, сега се на средната музичка школа овде во Штип. Тоа го знаат и професорите, впрочем и тие ќе го потврдат. Соработувате ли со културното уметничко друштво Исти Бања, вашето комшиско село? Да, имаме соработка со господинот Стојковски, да, имавме пред 4-5 години зедовме Гран При кој ја бев дел од таа награда. Значи ја зедовме наградата. Значи имам во Виница настапувано, соработуваме со Љупчо Сантов Оризари, со фолклорниот ансамбл Кочани, со фолклорниот ансамбл Руен од Кочани. Значи можеме да се пофалиме слободно, мислам дека ретко кој друг град во државата ги има вака 4 до 5 фолклорни друштва, кое тоа е едно фолклорно богатство за нашата република. Музичиот живот е богат кај тебе. Па да, се трудиме да го гураме, се знае денеска како од музика може да се живее, меѓутоа најдуваме време и ги посетуваме редовно, инструментите се во наши раце, се занимаваме, имаме отворена врата за соработка со секој кој е заинтересиран и така се надеваме го село заокружуваме она што се вели фолклор. И повторно од фолклорното богатство на Македонија и тоа од нашата група Корона. А потоа следуваат реклами и се враќаме во студиото. Доста
Gospodin Atanasov, ti spomna повеќе фолклорни културно-уметнички друштва широм Македонија, особено во Кочани. Баш ме интересира како се формираше фолклорниот ансамбл Мугри. Да, јас како надворшен соработник сум негде околу 20 на години при Центарот за култура Бели Мугри, каде првата фолклорна група е била таму, започната, па нели таму има и овие аматерски театри, па еднаш нели со тоа се настапува, па со друг, значи има самиот Дом на култура има повише активности и затоа па подоцна едно време беше во пауза мирување фолклорното друштво, кој порано Бели Мугри се викало, сега се вика Фа Мугри, значи сега е само Мугри. Фолклорното друштво како надворешен соработник, тогашниот директор Коце Стоименов, еве користам прилика да го поздравиме, пројави интерес, јас како надворешен соработник лесно го прифатив тоа и се договоривме. Дали тој ми рече дали можеме да формираме фолклорен ансамбл, јас од прва реков како не можеме, зашто да не можеме. Твоите активности музички продолжуваат, така ли? Така да, бидејќи подоцна се и вработив при Центарот за култура како работна задача фолклор и фолклорни активности. И се 2011 година го формиравме фолклорното друштво, не само игралната група, воведовме и изучување на традиционалните музички инструменти. Како се снаоѓате со носијата Овче Полска? Све што требаше, знаеме како е почеток, почнавме од нула, значи не имаме носијата Кочанско-Согоскиот регион. Нели е во рамките на Овче Полска? Па, добро, сите носии се, да кажеме, со повише бои, со повише шаренила, затоа и се вика традиционална носија. Меѓутоа, Кочанско-Согоската носија е малку поразлична од другата, која е застапена повише црната боја. Црната, црвената боја, жолтата боја. Значи, потоа сите носии се разликуваат, нели, со некоја нијанса или шара една од друга. И Кочанската специфична носија е како тој регион. Почнавме со 5 носии, па со 10, па со 15, сега ги имаме преку 20 носии. Значи, во денешно време малку знаеме стерилизацијата што направи со самиот фолклор и со самите овие носии, меѓутоа уште ги најдуваме тие постарите, да кажеме, тетки, бабички, кои може да ни помогнат, може да ни изработат од чорапи, од некоја кошула, од некоја фута, така да ги имаме на располагање оноку колку што ни треба. Да. Секој час, само ми кажи како го обновувате членството во културно-уметничко друштво, имате ли подмладок? Да, па да ви кажеме дека сега оваа година имаме една успешна година на наше задоволство, имаме освоено 4 награди, 4 први места, од кои една гран-при. Значи, со самиот глас кој се слушна и вака настапи по јавните медиуми, кој ќе слушна дека имаме повише пати настапувано, што во домашните настапи, што во надвор од Републикава, самите членови идат и прашат дали има уписи за нови членови. Значи сега, со самиот овие награди ги имаме сосем обновено новото членство. Значи имаме и млада група, имаме и повозрастна група. Почнуваме гледачи и вас не ве забораваме, повторно да запееме заедно. Tri tovari oris, pa si trgnal kaleš dončo za pusta bitola. Le, dončo za žalenje.
kaleš dončo vo temni zandani, komačija kaleš dončo vo tesni dolapi. Dončo za žalenje. Dončo štibjanče to. Dončo nikoj ne izdade, aferim rekaleš dončo nikoj ne izdade. Dončo za žalenje. Dončo štibjanče to. Господине драги Атанасов, да те прашам, ти го начна прашањето околу за гостувањето на Македонија, странство и неинтересните моменти. Да го продолжиме и да го дополниме тоа прашање? Да. Годинава, прошлата година и годинава работевме понапорно, кои самите редовни пробите беа 2 проби во недела, ги збогативме уште за една 3 проби, значи преку еден ден имавме проба. Затоа си зацртавме една цел пред нас. Вроди во плод на првиот фестивал во март месец, мислам дека беше март месец, таму негде околу 10 март, на фестивалот во Свети Николе Тодорица. Бевме поканети и изјадовме учество. Се представивме и со фолклорната група и со младите членови оркестарот, односно кои ги изучува традиционалните инструменти. Имаше повише членови, имаше од Бугарија, имаше од Србија, од Црна Гора, значи од соседите, присутни имавме. Заврши настапот и на самиот крај од настапот се читаат нели најдобрите. Прва награда зеде оркестарот и фолклорната игрорна група Бели Мугри од Кочани. Баш ме драго, може ли да те наречам мајстор затоа што си мајстор на повеќе инструменти? Како сакате, мислиме да се бавам. 4-5 такта може ли да чуеме од малиот кавал? Да, ова е првите почетоци кои нели еден музичар мора да ги има допрено за да почне нешто друго да свири, да како не, да. Почнемо гледачи, продолжуваме со песна, останете со нас.
Poštovani gledalci, го продолжуваме разговорот, се надевам интересно, затоа што нашиот мајстор, производител на инструменти кои што се од изворното македонско поднебје. Следното прашање, господине Атанасов, е на кој начин вршите промоција на вашата работа? Па да, како што исполнав пред скудното прашање, секој настап за нас е промовиран како промоција. Значи со самите инструменти, со самите кореографи кои ги изучуваме со игрорната група, со самите инструменти кои имаме некој продадено, некои заинтересирани земат, со самите настапи кои доваѓаат други фолклорни групи кај нас во град Кочани, на домашните сцени настапи на надвор од државата, значи преку инструменталните изведи, преку изворната песна, македонска песна. Предоста на бина на сцена и така натаму. Така. Значи се што би се рекло за една нација, за еден народ, фолклор, едно фолклорно богатство. Со сите настапи, со сите пропратни инструменти, со самата носија која ги шари, ги краси играорците. И така да правиме настани, почесто настани и настапи. Значи ние имаме досега имаме преку 20 настапи кои ги имаме направено. Значи сето тоа е промовирано на еден македонски начин, на еден традиционален културен начин. На секоја покана учествувате? Да, немаме одбиено покана, да. Што би се рекло, ние свириме и на улица, вака на тротоар што се вели. Значи можеме да застанеме да отсвириме било што, имаше скоро кај нас ден на Кочанскиот мед, таму учествуваме. Значи имаме некоја промоција на некоја книга или ликовна уметност или на некоја изложба. И членовите од изучувањето при традиционалните инструменти се секош присутни таму, која збогатуваме програмата со самите инструменти, со самите инструментални изведби и така. Сме секогаш во теки сме за да настапиме. Кога би имало секој ден би били присутни на тој. Кочани живее музички, така ли? Да. И Штип е музички, ама по твојата убава приказна се надевам дека ќе продолжи така понатаму. Да, значи тука не застануваме, ние више ги имаме кроени планови, имаме чекаме покани, имаме договорени више настапи во Бугарија, во Србија, имаме преговори за Словенија. Значи навреме секогаш ги подготвуваме сите настани кои идат и следуваат и кои никогаш не сме затечени да не сме спремни ако добиеме да кажеме утре некоја покана за да се патува некаде. Вашите идни планови? Да. Богата ли е програмата која што треба да ја реализирате? Значи имаме ние како фолклор сегде настапуваме не само со изведба да кажеме како повише други друштва со игрорната група. Значи ние секош настапуваме и како солист со гајда, соло гајда, па настапуваме женско трио пеење со наши македонски традиционални песни, изворни песни, па настапуваме со машко пеење, па самите музичари со инструменталните изведби, па игрорната група со кореографиите кои ги имаме, кои ги изучуваме и кои ни стојат на располагање. Имате ваш кореограф редовен? Да. Јас ја работам и таа работа, значи све што е фолклор на едно место. Значи од изучување на самите инструменти, од изработката прво, од изучувањето, зачленувањето на млади членови, покажувањето едно друго, затоа можеме да потврдиме слободно да се пофалиме со сите наши награди, гран-при награди кои ги имаме освоено. Значи никогаш не ни е тешко кога се сака нешто и кога се работи од љубов. Значи со други зборови кажано, вашите идни планови ќе се потрудите да ги реализирате сите? Да, сите, да. Да, плановите ги зацртуваме, однапред ги планираме. Сега имаме више програма изготвено и за наредната година. Значи имаме што дел од носијата више порачано, која ни фали за младите членови. Значи некои од инструменти ги имаме порачано уште да ги избогатиме од традиционалните изворни инструменти. Имаме упис сега, имаме еден голем број, негде околу 15 на дечиња нови членови кои ни стојат на располагање. Сите настапи ги кроиме, сега малку сакаме да прошириме некои патување, да кажеме малку и подалеку од нашата држава, кажеме до Русија, до Германија, за Турција имаме некои покани, значи тука не застануваме и сакаме да го прошириме фолклорниот ансамбл и да го збогатиме со повише кореографии, со повише инструментални изведби, се што би се рекло за еден фолклорен ансамбл. Со легендарниот танец работувате ли?
соработуваме, секоја година тоа учествува во град Кочани. Значи Петроденски конаци го имаме како манифестација, културна манифестација во град Кочани. Тие се ни присутни тамо и ги знаеме музичарите, користиме прилика да ги поздравиме и соработуваме на секој план. Баш ми е драго да ви се множат музичните години. Господине Атанасов, мајсторе, да ти продолжи мајсторијата за производството на овие богати изворни инструменти македонски. Се надевам дека во иднина, ако се видиме, ќе имаш уште поубава, богата приказна. Витрините да ви се множат и многу поздрав до музичи од град Кочани. И благодарам уште еднаш на поканата и стоиме на располагање секогаш можеме да соработуваме и да кажеме збор-два за нашиот фолклор, за нашата култура. Почитувани гледачи, тоа беше се што ви подготвивме ова вечер. Се надевам задоволни. Се гледаме наредната недела со нова музичка премиера. Пријатна вечер. Majko ti stara, stokata šinile stotina, stokata šini stotina, lele sama Kirjana, lele Ilijada. Stokata šinile
очите